Добро, прифати, прифати да излеземе. Тоа е тоа, тоа е тоа. Имам шанса за 69. Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добре дојдовте во ново видео. Денеска, луѓе, прво поздрав до Ојчо и до Гусашите. Јас си поздравам само долу коментирај со хештег Никикс сум најака фамилија во Охрид, а и пошироко. Денеска шо праиме? Денеска праиме многу јако видео, како и секое видео. Прво, лајкнете го видеово, сабскрајбете се, станите Никикс сум, како што кажав се, фолонете ме на Никикс Вапер. Сега шо праиме? Значи, после подолго време со мојот нов телефон. Колку пати го имам кажано? Со мојот нов телефон ќе пишеме на женски да видиме, иначе тоа го средив као што ми беше екшн блок, едно друго го средив. А сега можам да пишам на појќе женски, ако сега некоја да ми пишит, да се договориме, да излеземе на кровна, ама со дупка да биде нормално. Така да, може да преминиме на главната тема. Ми имат реплејнато на стори, душа мала ми има напишано. И сега ќе напишам, ти си ми, не, така да напишам, ти си ми мене душа. Ти си ми мене душа. Еве, душа. Не, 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 не смеење, не, немат смеење. Ти си ми мене душа. Одма, јас мислам дека на ова, одма ќе се примит. На ова мислам дека нема речит не. Една женска мислам дека е упецана со јадица. Да видиме следна, која е, дали е среќничка или дали е несреќничка, што мене ќе ме запознает. Значи, ти имат лајкнато прва, ау, имат скриншотнато као конечно демек имам ѕвонато. Значи, та била во клип веќе, та била во клип, ама еве уште еднашка, иначе све имиња ќе се покриени, за после да не настани, јас имам дечка, јас имам ова, јас имам она, мене ми пречи да сум во видео, така да све е тргнато. Шубај ми има напишано. Сега ќе напишам поуба од те. Не, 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 тоа е многу она класика. А, знаете што ќе напишам? Јас и ти би биле најубав пар. Е, вака. Јас и ти би биле најубај. Јас мислам дека ќе бидите бомба. Иначе, фолонете ме на Инстаграм затоа што деновиве буквално секој ден редам по 10 плюс фоловери за да ги накачам 69, да ги накантам буквално, за да имам 69 фоловнати и другиве, значи, појќе нема се мрднам од таа бројка. Сфаќате, нагоре нема шанси 70 да биде. Следна ќе пишам на некоја дали сакаш да те носам на кровна со дупка. О, блок ќе јадам. Каква бомба! Дали сакаш, леле, со дупка дали да пишам? Не знам дали да пишам со дупка. И сега ќе ставам, ете, на кровна, нека биде. Мислам дека е бомба, мислам дека е бомба ова. Леле, каков блок ќе јадам? Значи, каков блок ќе јадам не е реално. А девојчево многу ми се свиѓа. Мислам вака на слика. Може ти 5 години ти има, ништо чудно. Друга девојка ми има напишано као, кај си бе душо, ај бе стави го лајвот на YouTube. Ау. Иначе правам лајвои на Инстаграм, така да можете слободно ме фолоните. Незе ќе напишам, ти го ставам. Значи, тоа е трета девојка, мислам, што ја пишам. Не ми е испеглана маицава, ми беше гајле, стварно, реков, као, ај, мора да снимам и тоа е тоа. Снимам денеска малце порано. Дали си за излегување, ете. И срце, срце ќе ја пуштам. Мада мислам дека не е од овде, така да... А иначе, првиот митап нека е Бит Плис. Као Битола и на лајвот, да, реков дека ќе вратам на сите, ама 100 пораки ги добив после лајвот. Дали верувате дека се 100? Значи, 100 ми пишеше 99 плюс, нонстоп вака, нонстоп ми стигвеа пораки и не може на сите да довраќам, затоа што беше касно и ми беше смачно, ама еве, гледате дека враќам посекако. На оваја баш директно ќе напишам ти си бомба, бар ако ништо друго. Не ми текви стварно, не ми текви нешто што можам баш да напишам као креативно. Еве, као извичниче ќе ставам. Зајчево, зајчево, да мислит, сфаќате, нешто да мислит као слатко, види го, види го Никикс колку е сладок, да речет. И ете едно срце ќе. Ова ќе знае дека е за на YouTube, затоа што директно така ако ќе напишам као ти си бомба, немат логика. Значи, ми имате реплејнато као кое спиење. Ќе напишам јас би спиел со тебе. Јас би спиел со тебе. Значи, срце, коњче и лилаво срце и пуштам. На ова ќе напишам, може би сум снегулка, пошо паднав на тебе. Најкреативната фора мислам дека е ова. Ау, ја добив овде на кец. На кец ја добив овде. Снегулка ми требит, снегулка кај имат. Тоа е тоа, тоа е тоа, најкреативното нешто, најкреативното нешто. Така да, пишавме што пишавме на неколку женски, па после се враќаме да видиме дали од карантинов имат нешто што ќе придобијам јас. Така, ојме. Океј, луѓе, конечно да ги видиме одговорите шо овие тетки. Шо ми имат одговорено, јас многу да не трубам, да видиме на сите тие женски што им пишевме, би требало некој да си имат фатено на јадица, сфаќаш? Контаж! прва, што врати малце побавно, е, јас и ти би биле најубави и као шубо така ми имат напишано. Значи, некако си имат фатено малце, ама малце и ме зезат. Се ете малце као ха-ха, в лице ми се смеат. Уште в лице ми се смеат. Ама добро, првата речиме 50 од 100. 50% од 100% си имат фатено. Така да, да видиме следно. Следна што и пишев, дали си за излегување? И ми има напишано истава девојка, можит бе, само дој. Значи, бам, бам! Изгледа ова градов што го спомнав, изгледа ќе го мјутнам, за да не бидит некој, што знам, може нешто бидит, нешто чудно, ама наскоро ќе пишам и на Тиндер, значи, инсталирав Тиндер и се надевам дека таму ќе фатам некоја тетка. Добро, прифати, прифати да излезиме, тоа е тоа, тоа е тоа. И пишав, нели, ти си бомба, многу директно, значи, многу директно, Никикс е тако. Пишано 69 и извичниче и две срцина. Имам шанса за 69. Овде, можит овде, можит овде. Нека ми пишет после, знам дека ќе го гледат видеово. Можеби сум снегулка поради што паднав на тебе. Ова најака фора, најака, значи, буквално малце ги привлеквам. Имам некој шмек, имам некој шмек што ги привлеквам, ако сум ко јајце, ама пак имам шмек. И ми пушти као смајли на што се смеат. Значи, ми се смеат в лице. Јас што да речам, јас што да речам тоа. Значи, многу се изнервирав. Уу, ова ја ми се имат изнасмеено в лице. Значи, ми се имат откорнато од смеење. Дали знаеш да те носам на кровна со дупка? Па стварно за смеење. Јас требаше овде блок да добијам. Ха-ха-ха, не само на кровна, без дупка. Јас не можам да ја разберам, ама ако ја разбравте, лајкете, лупнете лајк, 600 лајкови за втор дел да пишам на други женски. Со ова малце се попишав. Јас би спиел со тебе. Што и напишав, нема да можеш да ме најдеш. А пред тоа ми имаше напишано, имам дечко. Значи, пред тоа ми имаше напишано, имам дечко, и виде дека не враќам, и го напиша ова, нема да можеш да ме најдеш, и као се смее. И напишав јас после тоа, имаш дечко, и напишав, неќам да правам ништо проблеми, така да настрана ќе ја тргнам ова девојка. И ама ше најако, после тоа ми напиша, имаш девојка, мирен биди. Добро, јас мирен сум, јас мирен сум. Ти си ми мене душа, што и напишав, не ми имат вратено, не е уклучена еден сат, така да ова изгледа гледат турски серии, сфаќате, онако теткине. Така да, тоа е тоа, луѓе, за ова видео. Лајкнете уште еднашка, сабскрајбете се, станите Никикс фем и да фаќаме повеќе женски. Ако сабскрајбните 1% повеќе, за Никикс да фаќат женски. Така да, лајкнете, сабскрајбете се, станите Никикс фем, а ние се гледаме во следно видео. Ра па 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 и ра.